Почитувани прилепчани, владата предводена од СДС и понатаму бесрамно продолжува со продажбата на државните и националните интереси. И покрај тоа што најавуваа во предизборната кампања, дебати и консултации со македонскиот народ за различни државотворни теми, досега, ама баш во ниту еден момент, не покажаа зрелост да го слушнат мислењето на народот, кој не се совпаѓа со нивните антидржавни политики. Народот и стручната јавност имаат сериозни забелешки за договорот со Бугарија. Текстот на овој договор е така формулиран што во истиот не се признава постоењето на македонецот, македонскиот идентитет, македонскиот јазик и македонската историја. Воедно, особено ние граѓаните на Република Македонија сме загрижени за срамното и недостојно откажување од македонското малцинство во Бугарија, за кое Заев го договори со Борисов. Во договорот е предвидено да се променат учебниците по историја. Ке ни забранат ли да ги чествуваме хероите од Прилеп? Како си дозволуваат да го избришат делото на Ченто, Рампо Левката, Кузман Јосифовски Питу и стотици други? Дали се свесни дека со овој договор велат да го заборавиме масакрот кај Дабница, Песјобарце, Прилепец? Зар дозволивте од историјата да биде избришан Прилеп како град првоборец, како град во кој пукнала првата пушка во народно-ослободителната борба? Вака конципиран и подпишан договорот ќе произведе правни последици на штета на македонскиот народ, кој истиот ќе мора да ги трпи подолг период, се додека ВМРО ДПМН не се врати на власт и го преиспита овој штетен договор по македонските национални интереси. Од друга страна, иако во неколку наврати Заев најавуваше дека ќе го почитува Уставот на Република Македонија, со скандалозниот закон за употреба на јазиците прави еклатантно кршење на највисокиот правен акт. Иако ветуваше дека нема да има двојазични униформи, дека нема да се менува изгледот на парите, новиот закон го предвидува сето тоа. Новиот закон значи употреба на албанскиот јазик на целата територија на Република Македонија. Дури и во етнички чистите градови како Прилеп, каде не постои ама баш никаква реална потреба за имплементација на ваков закон. Прилепчани не гласаа за бинационална држава. За ВМРО ДПМН заштитата на границите е врвен приоритет, како што е и заштитата на интересот на граѓаните на Република Македонија. Ние како партија се залагаме и ќе се залагаме да се почитуваат човековите права, но Македонија нема ниту економски, ниту било каков друг капацитет да овозможи трајно сместување на мигранти на нејзината територија. Особено загрижувачки се носењето на стратегијата и акциониот план од новата влада, која без консултација со македонскиот народ реши да гради бегалски кампови ширум Македонија. Ве прашуваме, дали и каде во Прилеп ќе се градат 14 згради за мигранти и бегалци? И дали го имате слушнато мислењето на прилепчани околу оваа тема? Вашата кампања се темелеше на унапредување на животниот стандард на државјаните на Република Македонија, а не на изградба на кампови за трајно населување на лица од Сирија, Авганистан, Судан, Сомалија. Почитувани сограѓани, она за кое ВМРО ДПМН предупредуваше за време и по изборната кампања се остварува. Новата влада е марионетска влада, која ги распродава македонските национални интереси за лични цели, без трошка срам и почит кон предците кои го положија животите за слободна, независна, суверена Република Македонија. Македонци, мора да бидеме свесни за последиците од оваа погубна политика, затоа што резервна држава немаме. Да не дозволиме кредитот од ваквото неодговорно владење да го плаќаме не само ние, туку и генерациите кои доаѓаат после нас.